Од како го чу тоа, царот Езеки ја раскина својата облека, облече врекиште и отиде во господовиот дом. Потоа ги испрати Елијаким, управителот на дворецот, писарот Сомна и свешеничките сарешини, облечени во врекишта, кај пророкот Исаија, синот Амосов. Тие му рекоа, Езекија вели вака. Ова е ден на неволја, казна и ругање, децата стасаа до раѓање, а нема сила да се родат. Може би Господ од Бог чу што рече големиот достоинственик, кога асирискиот цар неговиот господар го испрати да го хули живиот Бог, и може би Господ, твојот Бог ги казни зборовите што ги чул, помоли се за остатокот што уште остана. Кога слугите на царот Езекија стигнаа кај Исаија, тој им рече, кажете му на својот господар, Господ вели вака, не бој се од зборовите што ги чу, кога ме хулеа мене слугите на асирискиот цар. Ке вдахнам во него дух, и кога ќе чуе една вест, ќе се врати во својата земја и ќе направам да загине од меч во својата земја. Големиот достоинственик се врати и го најде асирискиот цар како ја обсадува Ливна, зашто беше чул дека царот си отиде од Лахис. Имено, ја чу веста за Тирак, етиопскиот цар, еве, излезе да се бори против тебе. Тогаш Сенахарим испрати пак пратеници за да му кажат на Езекија. Речете му вака, на јудејскиот цар и Езекија. Нека не те мами твојот Бог во кого се надеваш, велејки ти, Ерусалим нема да падне во рацете на асирискиот цар. Ти знаеш што им направи асириските цареви на сите земји, предавајки ги на проклетство, а ти, ти ли ке се спасиш? Дали боговите ги спасија народите што моите татковци ги уништија? Госанците, харанците, ресефците и еденците во Тел Асар. Каде е Ематскиот цар, Арфатскиот цар, царот на Сефарваим, Ена и Ава? Езекија го прими писмото од посланиковата рака и го прочита. Потоа влезе во господовиот дом и го одвитка пред Господа таму. И му се помоли Езекија на Господа вака, Господи Израелев Боже, кој седиш над херувимите, ти си единствен Бог над сите земски царства, ти ги создаде небото и земјата, приклони го увото Господи и чуј, отвори ги очите, Господи, и види. Чуј ги се на херимовите зборови, што ги испрати за да го хули живиот Бог. Вистина е, о Господи, асириските цареви ги сотрија народите и нивните земји, им ги фрлија во оган боговите, зашто тоа не беа богови, туку дела на човечките раце, од дрво и од камен, затоа и ги уништија. Но сега, Господи Боже наш, избави не од нивните раце, за да познаа сите царства на земјата, дека ти, Господи, си единствен Бог. Тогаш Исаија, синот Амосов, му порача на Езекија. Вака вели Господ, Израелевиот Бог. Ја послушав молитвата што ми ја упати заради Сенахирим, асирискиот цар. Еве ги зборовите што Господ ги објави против него. Те презира, ти се руга, девицата, сионската кирка. По тебе мафта со главата, ерусалимската кирка. Кого го навредуваше, хулеше, на кого викаше гласно, дикаше горделив поглед. На Израелевиот светец, преку своите слуги го навредуваше Господа. Велеше, со множество коли јас искачив на врвот на гората. На највисоките врвови на Ливан, му ги исеков највисоките кедри и најубавите чемпреси, му го достигнав највисокиот врв и неговата гориста градина. Копав и пиев туги води, со стапалата тогаш ги сушив сите египетски реки. Слушаш ли добро, одамна тоа го подготвував, го смислував од искон. Сега го остварувам тоа. На тебе е да ги претвориш тврдите градови во урнатини. Нивните жители, немокни, исплашени и збунети, беа како трева во полето. Како младо зеленило, како трева врз покривите, опалена од источниот ветар. Знам кога се дигаш и кога седиш, кога излегуваш и кога се враќаш. Зашто беснееше против мене и зашто твојот бес дојде до моите уши? Ке ти провнам прстен из носалките, ке ти ставам узда во устата, ке те вратам по патот по кој што и дојде. А ова нека ти биде знак, во оваа година ке се јаде тоа што само ке се изрони, до година тоа што само ке порасте, а во третата година сејте и жнијте, садете ги лозијата, јадете им го родот. Преживеаните од јудиниот дом ке пуштат жили во длабочина, ке родат плод во висина. Зашто остатокот ќе излезе од Ерусалим, запазените од гората Сион. Се тоа ќе го направи Господовата ревност. Затоа Господ зборува вака за асирискиот цар. Тој не ќе влезе во овој град, не ќе ги фрла своите стрели ваму. Кон него ни штитот не ќе го заврти, ниту ќе копа насипи околу него, ќе се врати по патот по кој што и дојде, не ќе влезе во овој град. Господово слово е, ќе го штитам овој град, ќе го спасам заради себе и заради својот слуга Давид. Во истата ноќ Господов ангел излезе и погуби 185.000 во асирискиот логор. Наутро, кога требаше да се стане, ете, таму беа се само мртовци.
Сенахирим го крена логорот и си отиде. Се врати и живееше во Нинива. Еден ден, додека се клањаше во храмот на својот бог Нисрок, неговите синови Адрамелех и Сарсар губија со меч и пребегаа во Араратската земја. На негово место се зацари син му Есар Адон.